Имајќи ги предвид сите изведени докази, Советот по советување донесе одлука со која горе наведените обвинети се ослободуваат од обвинение согласно член 403.1 од Законот за кривична постапка. Делото за кое се обвинуваат не е кривично дело според законот. Согласно член 106 став 1 од Законот за кривична постапка, трошоците на кривичната постапка паѓаат на товар на буџетот на Република Северна Македонија. Накратко може да седнате. Накратко, првостепениот суд ќе ги образложи причините поради кои ја донесе оваа одлука, но пред се судот со оглед да на објавата на оваа одлука има присутни представници на медиумите кои понатаму ќе проследат оваа информација до пошироката јавност. Апелира целокупната јавност да биде информирана објективно и за вистинските причини поради кои е донесена ваквата одлука, без разлика на називот на тужителот или пак имињата на обвинетите. Секако заради транспарентност и немање простор за шпекулации, а согласно законската регулатива, одлуката ќе биде објавена анонимизирана на сајтот на судот. Причините за ваквата одлука се следниве. Сторител на предметното кривично дело за кое се товарат обвинетите е тој што во моментот гради или изведува градба или врши надзор над градба на сопствено или туѓо земјиште без одобрение за градење или спротивно на одобрението за градење издадено од надлежен орган. При тоа, за да се констатира постоење на битието на ова кривично дело, потребно е да се спроведе цела процедура детално опишана во Законот за градење. Согласно наведениот закон, надзор над спроведувањето на законот го врши органот на државната управа надлежен за вршење на работите од областа на уредувањето на просторот. Работите на инспекцијски надзор над примената на законот и прописите донесени врз основа на законот ги вршат градежни инспектори од Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам и градежни инспектори на општините и на општините во градот Скопје. Во спроведувањето на инспекцијскиот надзор, соодветните градежни инспектори имаат право и должност да проверат дали учесниците во градењето имаат овластување и лиценци, како и да наредат отстранување на неправилностите, отстранување на оштетувањата, прекинување на изградбата, отстранување на градбата, затворање на градилиштето, означување на градбата за опасна, како и да превземат други работи со цел да се спречи изградбата, ако градбата се изведува спротивно на Законот за градење. Соодветниот градежен инспектор постапката на инспекцијски надзор ја покренува и ја води по службена должност, како и по иницијатива на кое било лице. Доколку при вршење на инспекцијскиот надзор соодветниот градежен инспектор констатира неправилност која согласно законот представува прекршок или кривично дело, покренува прекршочна или кривична постапка. Соодветниот градежен инспектор под услови утврдени во законот со решение наредува на инвеститорот да ја прекине на тамошната изградба ако има неправилности при изградбата, се гради спротивно на одобрението за градење, како и во други случаи точно определени во законот. Или пак со решение наредува на инвеститорот за отстранување на градбата или нејзин дел, ако се гради или е изградена без одобрение, се гради и покрај тоа што е донесено решение за прекинување на изградбата, како и во други случаи стриктно определени во Законот за градење. Во зависност од констатираната состојба на терен, соодветниот градежен инспектор составува записник врз основа на кој се донесува решение против кое може да се изјави жалба. При вршење на инспекцијскиот надзор, инспекторите се должни да проверат дали управните акти се издадени врз основа на законот и доколку утврдат дека управните акти се издадени спротивно на законот, должни се да поднесат писмен предлог за поништување на тие управни акти, кои се доставуваат заедно со записник
за констатираната состојба до органот што ги донел, пошто надлежниот орган кој го донел управниот акт е должен да постапи по предлогот и во рок од 8 дена да донесе решение со кое ќе го поништи издадениот управен акт или решение со кое ќе го одбие предлогот за поништување. Во Законот за градење се предвидени прекршочни одредби за инвеститорот, за проектантот, за ревидентот, за изведувачот и за инженерот за изведба, за надзорниот инженер, за градежниот инспектор, за сопственикот на објектот, доколку не го почитуваат Законот за градење во наброени ситуации, како и прекршочни одредби за одговорни и службени лица во органот надлежен за издавање на одобрение за градење, меѓу другото и доколку не издадат одобрение за градење во определениот рок или да издадат одобрение спротивно на закон или ако не ги вршат работите на инспекцијски надзор определени со законот. Во конкретниот случај, од суштествено значење е фактот дека не постои ниту една пријава, представка од граѓанин за бесправно градење, ниту пак било каква одлука од надлежен инспектор или друго лице од органот на државната управа надлежен за вршење на работите од областа на уредувањето на просторот, односно никој во државата не превземал било какви мерки додека се граделе предметните објекти, а во смисла на тоа дека се констатирани дивоградби, ниту пак било донесено решение за отстранување на градбата. Во конкретниот случај, целата оваа процедура не постои, што упатува на фактот дека не постоел јавен интерес. Од друга страна, лицата обвинети со обвинителниот акт добиле одобрение за градба во 2013 година, платиле комуналии и се стекнале со правото на сопственост на изградените објекти, односно објектите биле укнижени во Агенцијата за катастар на недвижности и при тоа правото на сопственост на изградените објекти и нивното укнижување во Агенцијата за катастар на недвижности не било оспорено од никој, ниту пак некој барал поништување на одобрението за градење или поништување на укнижувањето на изградените објекти во Агенцијата за катастар на недвижности. Првостепениот суд при донесувањето на ова одлука пред се раководеше од уставно загарантираното право на сопственост, дека никому не можат да му бидат одземени или ограничени сопственоста и правата кои произлегуваат од неа, освен кога се работи за јавен интерес утврден со закон. Правото на сопственост е заштитено и со меѓународните стандарди, вклучително и Европската конвенција за човекови права. Уставот ја штити и гарантира сопственоста, онаа која е стекната на легален начин, а за предметните објекти постојат одобренија за градење од 24.1.2013 година, потоа се запишани во јавните книги, кое нешто воопшто не било оспорено. Законот за сопственост и други стварни права ги уредува правото на сопственост и другите стварни права во согласно со Уставот. Во член 112 од овој закон се уредени правните основи за стекнување на правото на сопственост, односно дека правото на сопственост се стекнува според закон, врз основа на правна работа и со наследување, како и дека право на сопственост се стекнува и со одлука на надлежен државен орган на начин и под услови определени со закон. Условите под кои може да се стекне сопственост на објект изграден без одобрение за градба е уредено во членот 121 од Законот за сопственост и други стварни права, па така според ставот 1 од наведениот член од законот. На градежен објект изграден без одобрение за градење, градителот со самата градба не стекнува сопственост, а до легализација или рушење на тој објект врз основа на одлука на надлежен орган ужива соодветна судска заштита која му припаѓа на сопственик, а според ставот 2 од истиот член, градителот на објектот кој гради на свое или туѓо земјиште под услови утврдени со тој закон може да стекне сопственост на таков објект, односно градбата да се легализира доколку објектот се вклопува во урбанистичкиот план, а градбата се потврди со одобрение за градење од надлежен орган и се запише во јавната книга за запишување на правата на недвижностите.
Во ставот 3 од истата одредба, ако за земјиштето, каде што е изграден градежен објект без одобрение за градење, не постои урбанистички план, а надлежниот орган утврди дека поминале 10 години од изградбата на објектот и ја потврди градбата со одобрение за градење, градителот стекнува собственост со упис во јавната книга за запишување на правата на недвижностите, ако со посебен закон поинаку не е предвидено. Во конкретниот случај, градбите се потврдени со одобрение за градење од надлежен орган и запишани во јавната книга за запишување на правата на недвижностите. А при тоа ниту еден не ја оспори постапката за нивното запишување во јавната книга за запишување на недвижностите, ниту пак друго лице е сообвинето за начинот за донесување на одобренијата за градење или нивниот упис во јавната книга за запишување на недвижностите. Дотолку повеќе, сведокот во постапката, градоначалник на надлежната општина во периодот кога лицата се товарат дека го сториле предметното кривично дело, наведе дека процедурата за издавање на одобренијата за градење на предметните објекти била испочитувана и легална. При тоа, судот не може да го занемари и законот за постапување со бесправно изградени објекти и интенцијата на законодавецот при носење на законот, а со тоа и односот на државата кон бесправно изградените објекти, а тоа е да бидат легализирани дивоградбите. Во прилог на наведеното се и бројните јавно обвинителски и судски одлуки за кривичното дело бесправно градење од член 244а став 1 од Кривичниот законник, како дел од судската пракса, но и праксата на другите државни институции, надлежни да постапуваат во случај на градење без одобрение за градење, која иако не е формално правен извор на правниот систем на оваа држава, судот не може да ја занемари. Согласно судската пракса, доколку беше поднесено обвинение за предметното кривично дело, а во текот на кривичната постапка, лицето обвинето за кривичното дело го легализираше објектот. Согласно законот за постапување со бесправно изградени објекти, кривичната постапка најчесто завршува со откажување на обвинението од страна на овластениот тужител и носење на одбивателна пресуда. Не постои ниту обвинение за ниту едно лице, кое согласно законот за постапување со бесправно изградени објекти ја легализирало својата градба, иако истата била градена без дозвола и била дивоградба. При непостоење на битието на предметното кривично дело, воопшто и не може да се збори за умисла во кривично правна смисла.